Почитувани, вчера Венко Филипче призна дека нема кандидат за градоначалник за град Скопје. Филипче призна дека никој не сака да биде кандидат на СДС за Скопје, а излажа дека одлучува помеѓу неколку имиња, меѓу кои и архитектот Мишко Ралев и бившата министерка на Заев, Каја Шукола. Филипче глуми дека одлучува или бира помеѓу некого. Оттука, го повикуваме Мишко Ралев да каже дали прифаќа да биде губитнички кандидат за градоначалник на СДС за Скопје. Дали Ралев чека Филипче да го избере, тоест да се одлучи дали тој е доволно добар да трча за Скопје? Сите знаат дека Филипче нема кандидат, ниту некој ќе му се нафати. Единствено кој може да прифати и да му биде кандидат е некој од шинелот на Заев, како Каја Шукова или нејзе слични, кои немаат избор дали прифаќаат или не, да губат во името на Заев и Венко. Тие мораат. И Венко Филипче и сите во СДС знаат колкав ќе биде поразот нивен во октомври. Разликата во корист на ВМРО-ДПМНЕ и Орце Ѓоргиевски е огромна. Толку голема што ќе значи убедлива победа уште во првиот круг. Како тргнало, ќе треба Венко сам да се кандидира.